Повикувајќи се на уставно загарантираното право на секој поединец дека треба, може и обврска му е да биде биран и да бира, ние го користиме тоа право во функција на нашата веќе 4 годишна борба за спречување на идејата да се реализира тој фамозен рудник, кој што го нарековме рудник на смрт. Поаѓајќи од едно друго правило, кој што ни се сруши на глава пред 3 години, кога за да поставиме некоја прашање на разгледување во обштините, ние моравме, за референдум зборувам, ние моравме да собираме подписи, како сега што собираме подписи, да се стави тоа прашање на дневен ред во на советите во Бусилово и Ново село за разгледување. За да не се случи тоа, бидејќи тогаш никој од советниците, нити од едната, нити од другата група, нити градоначалници, постоечките 20 градоначалници од Ново село, не сака да става таа точка на дневен ред, значи изгорени од досегашната пракса, а во очи на една бура која што е најавена да се случува некаде пред крај на оваа година, календарска година, кога од некои гласини добивме информации дека Евромакс се подготвува, а тоа го гледаме и на терен, дека за старт или добивање некакви си дозволи од државата да продолжат со работа, решивме да се групираме, решивме да го дочекаме тој можен или неможен момент со цел да адекватно одговориме.